Чекај, леле, леле, да се отепам. Ќе паднеш, да не те видам. Леле, сестрице, мила правдино. Ти ли си, од кога не сум те видела? И шо праиш, арна ли си? Арна сум, мори, арна сум. Оти пак да не сум арна, а? Ха, си ја бркам работата. Така. Си делам прави на ти, криви на сестро. Така си, арна сум, убаво ми. И те молам, уште еднаш немој сестро да ме викаш. Јас и ти, по сестри ми, не можеме да бидиме сестро. Арна сум, арна сум, јас се чудев шо се налути веднаш. Оти ти реков сестрице, а? Па се разбира. Е, па чекај де, не брзај. Не брзај многу со јазикот, не се знае. Еден ден може ти и мене ќе ми речеш: „Сестрице миле, шо праиш?“ Господ да не даде, тебе да ти речам. Оти да не ми речеш. Оти тоа не може да биде. Оти тоа не може. Ти делиш кривина, а јас правдина. Зошто тебе сестро да те викам? Ајде кажи. Секој своето си го работи. Затоа што ние една без друга не можеме, ете затоа да ти кажам. Мене убаво ми оди работата. Убаво ти оди работата затоа што јас ти ја вршам работата. Ако не правам јас криво, како ќе правиш ти право, кажи ми. Ете, гледаш дека една без друга не можеме и затоа сме ние по сестри ми, сестрици мили сме. Е, нема да бидеме. Ајде. Сигурна си? Сигурна сум. Добро, кажи ми сеа. Ај, кажи ми уште кај беше, па ќе си одам. Кај беше? Бев кај чорбаџијата. Кај кој, а, кај кој? Го знаеш, бев кај него. Кај Крстета? Крсте. А, знам. Е, даде назаем човекот пари на еден сиромав, еден влечко, еден никаков. А, јас му го пратив. И уште не може. Ти му го прати, затоа не може да си ги земе парите. Уште не ги зеде, а? Не, не. Е, па не. Е, па оттаму доаѓам, ако сакаш да знаеш. И? Чорбаџи! Еу! Чорбаџи, дома ли си? Кој е тој, бе? Што тропа? Митре! Кој? Јас, бре, јас, Митре, комшијата! А, ти? Јас сум. Срати се многу години, чорбаџи. По мака сум дојден да ми помогнеш. Ај, нека ми се многу години. Е, да ти се. Ај да те чуем, што мака имаш, бе, Митре? Голема мака, чорбаџи. А? Пари дојдов да барам на заем. Аха. Да ми даеш 50 гроша на заем, чорбаџи, на есен ќе ти ги вратам. Топдан до едно сите ќе ги вратам. Бе, Митре, не ми се верува, бе, дека ќе ми ги вратиш. Ми не ми изгледаш на таков. Каков изгледам, бе, чорбаџи, сега? Ај, те молам, чорбаџи. Ќе ги вратиш, а? На есен топдан сите. Слушај, Митре, ако на есен не ми ги вратиш ти паричките, знаеш дека ѓомлезе ќе те правам. Е, а, фаши од тебе ќе вадам. Немој, немој фаши, чорбаџи. Ко жива жаба ќе те дерам. Немој, бе, чорбаџи, зошто, ќе ги вратам, до едно ќе ти ги вратам. Добро, добро. Ова на шака ти го реков, ама таков си, чорбаџи. Да си ги вратиш. Е, така, еве, сега ќе ти дам 50. Ти, Господ, чорбаџи, 50. Добро, Митре, ама како што го рече зборо. Зборот си е збор, чорбаџи. На зборо. Така е. Секогаш си бил во право и сега си во право. Еве, 10, 20, 30, 40, 50. Рака да ти бацам, чорбаџи. Ајде, ајде. Голем. Не треба, не треба. Да ти се многу години, чорбаџи. Ај, нека ми се многу години. Ај, со здравје. Керата. Ајде, ајде. Е, ова беше пред 3 години, ако сакаш да знаеш. Токму пред 3 години, па тргни му есап, колку есени поминаја од тогаш? Што ќе есапам, 3 години, три есени, така си е, така е, така е, ама едно е да речеш, а друго да правиш, не е исто. Не чини, не чини. Е, па не чини. Знам, ама што да прави човекот, мака си има, како да ги врати кога нема. Кој мака си има, мори? Тој си имал мака. А, срам да му биде. Си лежиш, а? Е, така убаво, само лежи си. Стани, бре. Стани, жив да не станеш, човеку, бре. Фати нешто да работиш, еј. Па гледаш ли, бре? Гледаш ли дека сѐ сама работам, бре? И машките и женските работи јас ги работам, бре. Слушај, човеку, стани, стани, оди да заработиш некој динар и борчот да му го вратиш на чорбаџи Крсте. Го знаеш, знаеш колку му должиш. Леле, леле, ми е срам, бре, човеку. Со наведната глава одам низ сокак, бре. Ми е срам во очи да го погледнам човекот. Па што поминуваш покрај неговата куќа, мори глупава жено? Што не ме гледаш мене, паметен маж? Помини си од долното сокаче, никој нема да те види. Тфу, бре. Леле, леле, Боже Господе, стани, бре, стани, оди заработи, бре, борчот да му го вратиш на човека. А, и в земја да пропаднам, пак ќе ми биде срам да поминам, да го видам. Има време, ќе му ги вратам. Нека почека малку, ќе му ги вратам. Леле, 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 Боже Господе! Хоп, стој, Митре! Леле, да имав пистолет сега, ќе те стрелав. Пау! Оти вака ми правиш, бре, чорбаџи. Се чекам, бре. Ела ваму, бе, Митре. Е, тука сум, бе. Јас ли ти правам, бе? Е, кој ми прави? Виж, Ха, бе, правдино. Кај си, мори, ова да го чуеш? Гледај го, јас му правам. Па кој ми прави? Ти ми правиш, бе, Ти ми правиш мене, бе. Што ти правам, бе, чорбаџи? Оти, бе, парите не ми ги врати. Де, бе, чорбаџи, бе, како си запнал за тие пари? Парите, па парите, како да ти се последни, мајката. Слушај, Митре, парите не ми се последни, ама нејќум да ме правиш будала, бе. Зошто, бе, те правам ти? Рече дека ќе ми вратиш до есен, еве пак зима се стори, парите да ми ги вратиш. Де, бре, чорбаџи, ќе ти ги вратам. На пролет ќе ти ги вратам. Каде сега да заработам, а? На пролет, е. Е, како ќе заработиш на пролет, бе, кога сега не можеш? Не треба мислење, Митре. Треба работење. Вака, чорбаџи. Ќе работам. Е. Многу ќе работам. Ќе дојде пролет. Ќе дојде. Ќе дојде. Ти знаеш, тогаш сите овци од Серешко и од Чеполско ќе ги качат горе на планината. На планината, знаеш колку грмушки, колку грмушки има. Овците како ќе поминуваат, волната ќе се качи за грмушките. Јас, оп, оп, сам, сам ќе ја соберам целата волна на куп. Па ќе соберам еден голем куп волна. Па ќе ја продавам волната, па ќе соберам парички, ќе има и за тебе, и за мене, и за сите. Абе, Митре, бе, арни ти се збороите. Да. Ама тиквени ти се грошоите, бре. Од волната, демек, што ќе ја собираш од грмушките, мене ќе ми го вратиш борчот и за тебе ќе има. Аха, чоро. Смеј се, чорбаџи, а, се смееш оти. Арно ти, идиоти, ќе ти ги вратам грошевите, а? Ај ти, чорбаџи, не ме гале. Оф, леле, леле, леле. Ах, леле, леле, леле. Златната та сестрице, правдино, ти ли си, ма? Јас сум, мори, не. Е, добро, кажи ми, што офкаш вака, што ми ти е, болна да не си? Не сум болна. Не, а? Гладна сум. О, кутрата, гладна си, а? Три дена не сум јела ништо. А, е, виде ли? Душичка не можам да испуштам. Е, сега да те прашам, виде, оти без мене не бива. Не сакаше, сестрице, да ме викаш, а? Не. Е, гледаш дека без мене ништо не бива. Јас ништо криво не направив, ти нема што да исправаш, ти остана без работа, сега си гладна. Си остана. Што ќе јадеш сега? Ај, кажи. Ништо, ништо не сум јела три дена, садена водичка сум, олеле. Еј, чекај да те прашам, не сме се виделе одамна. Што направи оној чорбаџијата со парите? Кој, мори, сега? А, си ги зеде. Си ги зеде? Го дадов на суд. Така. Го даде на суд, а? Го дадов, о. Е, па, ако го даде на суд, седи ми со здравје, мила сестрице. Оф, леле, леле, леле. Леле, леле, леле. Оф, леле, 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 леле. Значи, многу си гладна, а? Многу сум гладна. Еми, сакаш ли да те наранам убаво, да те однесам да се најадеш, а? Јас. Како да не сакам, сестро златна, мори, како да не сакам, мори, душичка не можам да испуштам. Чекај да те чуем, шо рече, сестро? Сестро златна. Сестро ми рече! Значи, можело да бидеме посестриме, а? Е, оти да не ти речам, оти кога ти сакаш мене на ручек да ме водиш, а? Така, душа да ти вратам. Ајде, со мене, ама да ме слушаш сѐ што ќе ти кажам. Ќе те слушам. Вака, сега ќе се направиме ко граѓанки вака малку и јас ќе те носам на едно место, ќе јадиме од убаво по убаво. Станувај. Златна сестро. Златна сестро, а? Чекај, душичка немам. Да соберам малку да поодам. Јас ќе те поносам. Оф, леле, да си ми жива и здрава. Се виде дека едната без другата не можеме, сестро златна. О, ајде, ајде, ајде да сме живи. Е, пријателе, што ти е човекот? Никогаш не знаеш што ти носи животот. Е, така е, така е. Еве, Љамбе, оној комшија на мој. Што било? Вчера да ти оди, да ти падни во дупка. Ај, ја нашол, бе, дупка, бе, ај. Еве го сега лежи дома. Ќе му мини, бе, ќе му мини, не му е прв пат, не му е прв пат. О, Меанџи! Да? Донеси, бе, некое мезе, бе, донеси некое. Ајде, бе, Меанџи, бе. Какво мезе, бе? Абе, уште за ракијата немате соберено пари. Е, бе, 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 една тетратка сум наполнил со вашти. Ајде, ајде, ќе види. Ќе види. Слушај, ќе заработиме, ќе ти платиме. Ајде, не веригај. А, чекај, магаре зелена. Ајде, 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 дој сега. Слушај, пријателче, да те прашам нешто. Му ги врати парите на чорбаџијата? Ох, мори, мајко, бе, шо си запнал, бе, за тие пари? Му ги врати. Ете, бе, му ги врати. Марко ти е, му ги врати, ќе му ги вратиш да не беше кадија. Ајде, бе, јас на еден не му ги враќав 10 години, го лажев и пак не сум го вратил. Арно си направил, арно си направил, да не му ги враќаш. Бе, ти! Слушајте. Ајде, бе, абе, каква мезе, бе, слушам, на овој пари не сте вратиле, на оној пари не сте вратиле. Па ти шо слушаш, бе? Па што слушаш? На рабуш нема. Не си тука да слушаш, туку да носиш. Ајде, носи. Уште една црта може да тргнеш на рабуш од ева. Еве, имате едно. Ајде. Слушајте, пријателчиња, да ви кажам, вистината Копуков не ја кажа. А, шо? Вистина, бе. Чорбаџијата Ѓорѓија со двоцевка газот со сол му го наполни. Тоа беше, да. Голем. Јас ти како солена риба. Него да ти кажам нешто, пријателче. Врати му ги парите. Ох, мори. Зашто сува смоква ќе те направи. Ај, абе, вече, слушај, да ти кажам, јас за смоква мераклија сум. Ама чорбаџијата сака од мене фаша, фаша, да, ето, веќе мене му платив. Ама и му ги вратил пари. Еј! Море, види, бре, жени в кафеана. Е, машалла, кај знаеш, може во градот така е адето? Е, па јас има во град, ја има видено во град жени, зашто? Кафеана. Зашто? Леле, леле, море моја, стои како види, та да почне кафеана. Не збори, не збори. Тешко напа. Леле. Пријателчиња. Изгледа граѓанки убави дотерани, а? Кажи, бе, кажи. Која е пуба, а? Која е? Јас со жени в кафеана не седам. Си одам. Е, бе, ти со жени ни дома не седиш, бе. На друго место не седиш ти. Чекај, бе, море, е! Не знам, човек, бре. Повелете. Што е? Што не гледаш, што се чудиш? Оти сами в кафеана сме влегле, а? Жени сами. Ама мажите ќе ни дојдат за едно половина сат, ќе дојдат. Ако, не, не. Не сме сами. А, сакате да порачате сега или да дојдат попосле? Сакаме, сакаме. А, нешто за јадење, за пиење? За јадење. А, за јадење. И за пиење. Е, денеска баш имаме многу убаво зготвено. Сакате поубаво или најубаво? Од најубаво. Најубаво. Од најубавото за четворица. За четворица? За четворица. А, да, да, и за вашите, за тоа не чека, кога ќе дојде. Да, да, значи, да биде готово. За четворица од поубавото, од најубавото, од најубавото. Рековме. Жена ми многу убаво готви. Леле, кафеанава ми е многу позната на далек. Ајде да видиме. Баш нема гости што влегол во кафеана да не се пофали на јадењето. Ајде, Анџи, донеси. Значи, за четворица ќе ви донесам од најубавото. Од далеку идиме и далеку ќе одиме, гладни сме. Многу сме гладни. Ако. Ќе донесам, значи, и салатичка, и бефтек има, и во цел, од најубавото. А нешто сакате да се напиете или? А, не, не, јас не. Сакаме, сакаме вино. А, имам црвено вино. Многу убаво црвено вино. А, само песна прва. Да, да, да. Две. Ајде, човек. Значи, ама нели После. После за нас. А, две, сега две од Две од кој ќе дојде? А, да. Сме многу изморени. Домаќинката, и нема да се пожалите на едното. Нека ти е жива, човеку, донесува. Многу ми ја фалат. Сум чула, знаеш што сум чула? Ми кажа, умрел некој за јадење додека ти си ја фалел домаќинката. Донеси ми. Аха, аха. Е, добро, еве, веднаш, за четворица, веднаш ќе ви донесам. Сега. Вистина. Рече човеков, домаќинката ми готви. Да си жива и здрава, сестро. Ама, како убаво се најела. На здравје. Убаво беше, нели? Домаќинката да ти е жива и здрава. Е, па ви реков јас, нема гостин да се пожали на јадењето. Многу убаво ми готви. Убаво, многу. Да раздигнем, а? Раздигни, раздигни, ова преслагај. А, е, па преслагаме, што има да се преслага? Е, ова, ова и ова и ова, ова, 20 гроши, толку. 20, а? 20. Не е многу. Не е. Не, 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 не сме скапи ние. Е, па, не е скапо, не е. 20. Толку врати ми сега 30 гроша и таман. Чекај, чекај, а, ова чини 20 гроши. Да, да, ова 20. Е, па. И ќе ми вратиш 30, токму 50, колку што ти дадов. Чекај, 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 кога си ми дала 50 гроши? Јас... Чекај, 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 чекај. Ама јас зборам дека ова чини 20 гроши. Е, па 20 треба да. Така, така и не е многу, 20, не е многу. Е, па 20 е, 20. Кога влегов јас, тебе ти дадов 50 гроши и ти дадов 50. А, немој така, невесто, не си ми дала. Е, од тие 50 гроши ќе си задржиш 20 гроши, а 30 ќе ми вратиш како што си е редот. Нели ти дадов папар, оди за четворица. Ама чекај, жено. Така беше. Кој ти барал капари? Не сум ти зел никаков капар. На никого. Немој, ама какви 50 гроши? Немој, направди Бога, да лажеш овде дека не си зел 50 гроши. Јас лажам, ама не, невести, немојте така. А, не, не, така, на никого ни капар сме барале, ни сме дарале. Јас сакам да ми платите за ова 20. Не, ов. Леле, луѓе, гледајте што ми прави. Секој пат се човек, да ме начека сами жени. Така е, бе. Ама како дали се ми? Не, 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 ама ова си имам јас. Оди, рече, дај. Ама ти даде, бе, Браво, дај ти, како? Ама прекинете, бе. Луѓе, бе, ја да ве кажам, бе. Добро, добро, кажи, бе, ти, Димитре. Ми даде ли? Ви даде. Како не ми даде? Ти не ми врати 30. Ајде, бе, пијан, дури ти ќе кажеш. Ама, никој не си, никој не си. Абе, даде, бе, чекајте, бе. Чекај, чекај, чекај. Ама, чекај, ти, чекај. Чекај, му даде ли? Кажи, човече. Жената ти даде 50 капа. Како бе ми даде? Кога ми даде? Кажи ти. Ја, затоа што не ви давам на вересија. Сите сте се узникале. Не, срамота е. Леле, леле, луѓе. Леле, правдино, кај си? Тука сум, бре, брате, тука сум. Ама како да излезам кога и јас јадев? И јас се извалкав со кривината.